Втора година по ред во Кочани се реализира проектот за извршување општинско корисна работа, во кој се вклучени невработени лица кои се на евиденцијата на Агенцијата за вработување. Проектот е резултат на соработката на локалната самоуправа со UNDP и Министерството за труд и социјална политика, а партнери во неговата реализација се Агенцијата за вработување, Центарот за социјална работа и невладината организација Благородна мисија. Годинава ангажирани се 11 лица, кои извршуваат различни услуги, меѓу кои помош на стари и изнемоштени лица, помош на деца на предучилишна возраст кои не одат во градинка, делење храна во Народната кујна, како и извршување помошни работи во Центарот за собирање донации. Ангажираните лица, значи, имаат за задача да работат 4 часа дневно, добиваат бруто надоместок 6200 и се ангажирани во период од 6 месеци. Значи, заклучно со крајот на ноември завршува оваа година проектот и наредна година повторно би аплицирале нормално, бидејќи општината итекако има бенефит од овој проект. Значи, ние вкупно оваа година имаме 409.000 денари на име плата надоместок за ангажираните 11 лица и се надевам и ќе го повториме ова и ќе го надминеме наредната година, здравје, и да имаме и повеќе од 11 до 15 лица, бидејќи навистина имаме повеќе сегменти, повеќе сфери во кои што е потребно да се дава тој вид на услуга, да добиваат бесплатна услуга социјалните категории. Ангажираните лица се задоволни од тоа како досега се реализира проектот, особено што имаат и практична обука во областа во која се стручни. Таков пример е едукативниот центар за деца од предучилишна возраст во селото Тркање. Еве, веќе неколку месеца функционираме и тоа повеќе од добро. Моментално имаме згрижено над 20 дечиња од 4 до 6 годишна возраст, кои што ја посетуваат наставата и добиваат бесплатно згрижување и воспитување. Моите искуства се, значи, преголеми и предобри, а задоволна сум. Најважно е што дечињата се пресреќни и родителите задоволни. Додека трае проектот за општинско корисна работа, на ангажираните лица им продолжува статусот на невработени во Агенцијата за вработување, односно немаат прекин во евиденцијата. Ангажманот пак им овозможува да се стекнат со работни вештини, што би им помогнале полесно да најдат работа.